Светски ден на здравјето е ден кој годинава се одбележува по 75-ти пат. На здравјето на човекот влијаат низа фактори. Клучни се генетските предиспозиции, но Светската здравствена организација ги посочува и социјалното и економското опкружување, животната околина и навиките на луѓето. Е, на ова последното секако можеме да влијаеме, правејќи правилни и здрави избори. За да бидеме здрави, потребно е многу да спортуваме, да јадеме здрава храна, треба да одржуваме лична хигиена, треба да јадеме овошје и зеленчук, да си миеме раце, да миеме лице, треба да миеме редовно заби и да не јадеме чоколади и пици. Слушнавте? Опциите се бесконечни. Денес е одличен ден да изберете паметно и да се потсетите дека здравјето е пред сѐ.